koristan pravo to, moje to građansko pravo na demokratski protest. Во името на сите муслимани јас изјавувам дека Јакуловска е радикална христијанка и таа подеднакво е опасна и за христијаните и за муслиманите. Благодарам. Ова е монтирање, процес монтирано. Не може 64 годишна баба да биде терорист. Да биде убиец. Само хајбаци наоѓате. Па Јакуловска на секоја апсене. Ќе излезе со сопокара, па секоја на тоа уриќе. Ако нема мобилни телефони, Тоа оружје наше го одма. 6 годишна мајка. Мобилни телефони, тоа е цело оружје. Мајка ми швалија кај носа мобила. Питаш ми се не боли. Питаш ми се не боли. Питаш ми се не боли. Ајде не боли. Малце, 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 Vamos lá.